gradska mk, interesan, interesan portal koji što on pretpostavljam je da ne ti godzemom zborat, da ni kažeš nakratko so što se zanimavate i na koji način, ete, so koji problemi vo starce se so, soočivte? Ти благодарам што имаш. Градска мојка веќе е зрачи во Итарот околу еден месец. Предходно, значи, се подготвуваше, но сепак официално опуштено во просторот еден месец. Фокусот е градот, не само Скопје, туку и другите градови во земјата, но и останатите случувања во земјата и во светот, политички, економски, секакви случувања, се интерес на новиот портал. Ние се трудиме, значи, и тоа што ми е драго, тоа што гледам дека во поглед на дезинформациите, тоа што е многу важно е што ние имаме портали кои што немаат никакви импресуми, кои што не се знае кој стои позади нив, ниту како издавач, ниту како било што. Тоа што ми е драго да се надоврзам, што една од најчитаните рубрики во при отварањето на порталот е импресумот. Значи, луѓето ми се допадна тоа затоа што луѓето веќе гледаат пред да почнат да го читаат или ако веќе прочитале нешто, гледаат кој стои позади тоа. И мило ми е што е една придобивка, значи не на градска, него воопшто во новинарскиот свет, што луѓето конечно научија да го отворат импресумот и да видат кој стои зад него, односно релевантноста предпоставувам дека ја мерат на одреден медиум според тоа кој е авторот, кои се авторите, значи не ги гледаат само иницијалите да и тоа така треба и да биде. Меѓутоа имавме еден период, ние и сега имаме голем број на портали и медиуми кои што повеќе рековме и сериозни медиуми беа ги објавија тие информации, еве конкретно ако го земеме камионот што беше само дадов пример не, како лесно да се за Градскопи, имаше и сериозни медиуми кои што го објавија тоа, меѓутоа како тргнува тоа делот медиумите кои што повеќе се бизнис насочени, значи насочени кон кликови, повеќе влијаат на тој сензационализам и според мене многу лошо влијаат и на посериозните медиуми затоа што во таа трка за информации, а сите знаеме дека редакциите не располагаат со огромен број на луѓе, некогаш се крати на времето и токму на тој начин се создаваат дезинформациите. Тоа особено можам да го кажам, бидејќи да, моето новинарско искуство, да речеме, и во економски текстови, здравствени текстови, значи особено доаѓа до израз кога се читаат тие текстови. Значи во економијата и во здравството не може да се брка сензационализам, односно потребно е време и не може тука да се даде рок, е мора тоа сега да се заврши, затоа што тоа на крајот излезе полуточна информација или неточна информација. Ние имавме ситуација во која што Заводот за статистика пресмета двојна инфлација. Па министерот на пресконференција објаснуваше дека се погрешило при пресметката и пресметана е двојна инфлација. И сега замислете да ставите наслов, да, може би има кликови тој наслов, не знам, инфлацијата е 30%. Меѓутоа, нашата задача како новинари да пред се да информираме, се губи во целата таа смисла и се создава дезинформација и како што рече колегата, таа дезинформација која ќе се прошири меѓу луѓето, тие само ќе коментираат и ќе се создава страв. Инфлацијата е толку, значи не значи дека цените не се скапи, сите односно не се високи, сите гледаме дека цените растат, меѓутоа бројката на инфлацијата, пошто тоа беше најактуелната тема покрај струјата изминатиот период, бројката многу влијае. Еве имаше вчера еден текст, како беше Европската унија, порасна инфлацијата во Европската унија. Значи порасна инфлацијата, инфлацијата е 7%, значи тоа на годишно ниво кога се прави пресметката и многу треба темелно, затоа што сега еве јас ако зборувам, може ќе се слушне, делумно ќе се слушне и нема да се слушне, меѓутоа за инфлација која се зборува треба да се направи една детална анализа каде што ќе се покажат сите бројки. Имате месечна инфлација, годишна инфлација, месечната не е иста со годишната, ако ја земете само месечната инфлација може да биде повисока, меѓутоа на годишно ниво нели се создава тој баланс.
Истото се случуваше особено во ковидот, меѓутоа и постојано се случува во здравството. Мислам дека економијата и здравството се теми каде што потребна е сериозна стручност, меѓутоа има и многу променливост. Во, мислам, таа променливост не значи нестабилност, меѓутоа променливост која што во економијата зависи од состојбите на пазарот, од енергенција, од многу ситуација, во здравството зависи од нови откритија, од најразлични, мислам, во здравството може да се случи еден лек, да речеме, да биде успешен за 100 луѓе, за 20 да не биде успешен. И сега, ако вие земете кај тие 20 што не биде успешен, конкретно еве за вакцините, или старите вакцини, еве да ги земам, нема да ги коментирам тие за ковид, точно е, признаа дека одредени вакцини создаваат некакви здравствени состојби. Меѓутоа, тоа бројката, ако речеме, ако да речеме, ако се 100 пациенти и ако се случило само кај двајца, а кај останатите 98 е успешно, не може да се дефинира како неуспешна вакцина. И имаше еден период кога се промовираше тоа невакцинирање и сега ние имаме состојби во кои што имаме шуга, деца кои што се сериозно заболени од морбили, деца кои што имаат сериозни респираторни проблеми затоа што не примиле вакцини кои што ние сме ги примале со години. Не навлегувам во квалитетот, тоа е веќе друга тема, затоа што во квалитетот се мешаат исто така многу, многу дезинформации. И исто така, бидејќи во извештајот беа нотирани забелешки дека доаѓаат од властите, не доаѓаат само од властите, доаѓаат од официјалните лица. Значи и во економијата и во здравството никогаш доаѓаат тие дезинформации од лекарите, никогаш доаѓаат и од економистите. Значи на иста тема еден економист ќе ви даде различни заклучоци. Например, имаше економисти кои што тврдеа цела зима дека ќе имаме црно сценарио, ќе немаме струја, па тоа требало владата да набави струја на време. Тоа е имаше економисти, и со политички да, структури. И со политички што, структури. Така. Имаше економисти кои што укажуваа на тоа дека да се смириме, треба да штедиме, значи секој треба да се научи да штеди, затоа што ресурсот струја, енергија и воопшто ресурсите во општеството не се бесконечни, значи ние треба да се научиме да штедиме. Значи, на крајот излегуваат, еве, немавме ние рестрикции на струја, немаше толку црно сценарио, значи не велам дека е, цените се нели повисоки во однос на храната, во однос на некои енергенци или било што. Меѓутоа, црно сценарио дека ние живеевме во темница, такво нешто не се случи. Мислам дека во ниту една земја во светот, не само кај нас. Но не се случи. Ама стравот постоеше кога идеше зимата, кога беше студено и луѓето живееја во страв. И тоа, мислам, беше навистина ужасно. И ти упорно пишуваш, обратното и дефиниран си како ти да шириш лажни вести, а не обратното. Така.